Жените одат на гинеколошки прегледи најчесто кога се бремени, додека редовните прегледи кај сексуално активната женска популација на возраст кога се плодни се поретки. Заради зголемување на свесноста за потребата од редовни гинеколошки прегледи, од болница Плодност најавуваат попусти за месец декември. Ако ноември го посветија на машкото здравје, солидаризирајќи се со светот, во декември болница Плодност им нуди попусти на жените кои треба да се грижат за своето здравје. Болница Плодност месец декември им го посветува на понежниот пол, на дамите, нуди попуст на комплет пакет гинеколошки услуги од 1500 денари, кој што подразбира гинеколошки преглед, ултразвук и ПАП тест. Редовните прегледи на пациентките и можноста за пониска цена да тоа го направат, ќе даде до подобри резултати за нивно подобро здравје. Грижата кон гениталното здравје се манифестира преку редовни гинеколошки прегледи и контроли кај гинеколог, барем еднаш годишно, велат од Плодност. Сите сексуално активни девојки и жени треба да бидат и добро информирани дека редовните прегледи може да спречат понатамошно ширење на одредена сексуална пренослива болест преку правилно диагностицирање и соодветен третман и терапија. Сексуално преносливи инфекции се болести кои се пренесуваат преку сексуален контакт од партнерот кој има сексуално пренослива инфекција. Се добиваат преку секој вид на сексуална активност, а бидејќи се сериозни болести, бараат посебен третман од докторите, велат од Плодност. Превентивните прегледи треба да ги спроведува и да ги практикува секоја жена, затоа што на тој начин ќе се диагностицираат промени кои што ќе можат да се излекуваат 100% и нема да имат тешки последици по нивното здравје. Значи, проблемите кои што се јавуваат кај жената се во најчесто во нивниот репродуктивен период и се препорачува на секоја сексуално активна жена послем сексуална активност од една година да редовно секоја година прави превентивни прегледи и земење на ПАП бриселе. Од болница Плодност велат дека основната цел им е да обезбедат најдобра можна заштита на исто ниво со светските стандарди. Во моментот главно се грижат за плодноста на пациентите, акушерството и гинекологијата, грижа за плодот, неонатологија, педиатрија, обшта медицина, рентгенологија, како и одржување на високо ниво на интензивната нега.